Добар ден. Добре дојдовте во мојот дата дом. Како што може да приметите, пред вас е четвртото издание на Дата Муавет, подкастот кој што се бави со дата, а тоа не е познатиот лик од Star Trek, познатите вестерн филмови. Во четвртата епизода од оваа сезона го имаме господинот Владимир Давчев. Тој е директор на дирекцијата за ризици во Халкбанк. Неговото долгогодишно искуство и работа со речиси сите типови на ризици во банкарството го прави одличен гостин за нашиот подкаст, нормално. Која дата е ризикот? И спремни сме, мислам дека, да ја продискутираме оваа прилично дата банкарска тема. Владимир, добре дојде. Добре најдов. Прво прашање. Се знаеш ли со Лила Филиповска? Не. Значи не си тој банкар. Добро. Тој е другиот банкар. Кажи ми тогаш накратко за твоето долгогодишно искуство, твојот пат, како влезе во овие ризични времиња во банкарскиот ризик и дирекцијата за ризици. Многу интересно. Најпрви сосема случајно при еден студентски проект на економскиот факултет имав прилика да дојдам до повисоките нивоа во една од нашата банка, тогаш се уште Тутунска банка. Во време кое што беше малце специфично за нас, тоа е 2001 година, втората половина на годината. Факултет, кога се запишува. Да. Во кое што имав прилика да бидам негде во тоа време околу 100-тиот вработен. И во кое што имав чест и задоволство да бидам дел од градење на еден систем, една банка која што нудеше опции за развој од најразличен аспект, да се граби напред, да се биде и до некаде некој вид со предприемачки дух, за да можеш да си дел од тулите, циглите на една институција и да се овозможи тоа. Секогаш во мојот некој кариерен развој ми било битно каде и да сум да можам да можам да растам во една институција, второ да можам да расте организацијата со мене или во било која форма, и трета работа е да можеш да направиш импакт. Од личен аспект, тоа е нешто што од кариерен аспект било ми било круцијално, а од друг аспект е дека само по себе банкарството е нешто што е директно поврзано со развојот или со напредокот на било кој аспект од општеството и е нераскинлив дел, и да се биде дел од еден ланец на некаков позитивен придонес кон она што ќе го создадеш, е исто така некоја лична сатисфакција дека нешто си направил во својот живот и ти дава некој елан за да продолжиш понатаму. Ризици како тема ми дојде сосема случајно и може да кажам дека сум го погодил местото, иако знаеме дека во нашиве образовни институции за такви типови на професии кои што се сосема едно парченце од целиот мозаик, меѓутоа сите со своја различна релевантност. Истовремено е битно да имаш перцепција за тоа учење. Сосема случајно влетав во професија која што е истовремено креативна, дека нема еден ист работен ден, и дека цело време со некаков предизвик, и тоа прави некакво задоволство што лично мене сакам да го демисифицирам банкарството, дека не е дека сме ние некои штребери заклучени во некоја фиока или во некој агол, или сме некакви глувчиња вртани во круг. Како го представи како административни позиции кои што туку сме пред се луѓе кои што имаме перцепција за нашиот импакт како едно делче од една поголема институција, а секако и на сите нас. За малце ќе си посакав да работам ја банкарство. Како го представи како флиперница да раскажеш дека е тоа?
Па и е флиперница заради тоа што Да, знам, пошто вие ги имате сите жетони. Да. па ги даваме жетоните и ги зимаме. Ги давате. Кажи ми, која е улогата на дирекцијата за ризици на тој сектор? Пак ќе кажем, пред 20 на години банките се строго регулирани институции. Ризиците сами по себе треба да бидат некаков ако бродот оди по некоја патека, ризици треба да им кажат на управите дека Ово е дека голтар, таму пред гумеца, нас има нема некој да. камен, можеме да се судриме. Дека треба малце бродот да го скренеме лево или десно, дека може би ќе врне, дека може ќе има олуја, или пак едноставно некој внатре забушава веслањето на бродчето. Така да банките се доста комплексни институции и кои што имаат исклучително битна улога, како што реков, да се бават со заштита на се оно што ќе примат како средства од оние кои што имаат некаков вишок на средства и треба да ги дадат на некои кои што имаат недостаток на средства. Колку што ја знам, има два типа на ризици. Кредитни и некредитни. Или има повеќе? Главно се во тие две зони, меѓутоа Кои се разликите помеѓу кредитни и некредитни ризици? кредитниот е една најистакната област со која што главно се бави со дали некој ќе ги врати средствата, дали е односно која е способноста да некој клиент не ги врати средствата. Да. Меѓутоа има подвидови у смисол на тоа кон кои продукти ние имаме, сме изложени, односно сме ги дале парите, кон кои градови, различни димензии на тоа на кого сме му ги дале средствата и спрема тоа кредитните ризици може да имат повеќе сегменти кои што треба да внимаваме за тоа каде се изложуваме. А некредитни? Некредитните се на за тоа дали банката може ликвидосниот, значи дека треба да внимаваме дали банката ќе има можност адекватно да ги врати средствата во тој договорен рок кој што ги дала, или пак треба да внимава дали изложена на различни типови на валути. Тоа е валутниот ризик, каматниот ризик, подразбира во какви типови на каматни стапки сме изложени, дали можеме денес ако сме договориле со една камата да дадеме, утре треба да е с големи мета, да имаме поголем трошок. Понатаму, дали стратегијата ни е направена, имаме можности да се менуваме, па зборуваме за стратегиски, а репутацијата каква ни е. Репутацијски, значи секој од ризиците е подесен, тие се таа некој чадор на некредитни ризици. Оперативниот ризик исто така многу значаен. Тој треба да апсолвира како ние управуваме со нашата банка. Дали соодветно имаме оперативни случувања кои што ни се надвор од нашите процедури или пак некој од надвор, например пробивање на картички, крадење на картички или ако ситуација Пресолба на банкомат, ама недоброволно, например. Така. Кражба некоја во било каков аспект и колку ние треба да се трудиме во управувањето да секогаш бидеме со best effort, со најдобро што можеме да ги апсолвираме информациите со кои што располагаме за да се заштитиме и изградиме добар систем, се со цел, пак ќе кажам на крајот, да ги заштитиме средствата на оние кои што ни ги довериле, а тоа се депонентите, капитал од акционерите, да ги оплодиме истите, да заработиме, да ги платиме сите оние кои што работат внатре, имајќи ги во предвид сите можни динамични движења на една економија, институција и практично ако зборуваме дека во една компанија има 5 вработени, 10 вработени, ние се грижиме за неј, се рачунете дека ние како да се грижиме за сите наши кредитори кои што сме пласирале пари, дали во каква ситуација се, дали може да ги вратат средствата, каде сме ги пласирале, во каква валута. Така да се она што е менливо, да претпоставиме што може да ни се случи, ние треба да внимаваме се со цел да не ги загрозиме средствата на оние кои што ни ги довериле. Ризици е некаква алка која што треба да каже, слушај, до тука ни е нивата и до тука може ни да се движиме според тоа што знаеме дека ќе ни се случи денес и ќе ни се случи утре. И немој да бегате надвор. Немој да излегувате надвор од нивата во тугиот двор да жнеете. Тоа е нашата
и да предупредуваме ако некој се доближи до оградата, а тоа се тоа мониторирање, тој лимити. Жирафа ако има во другата нива, па да се јаде од вашата. Или па нашата, некој да не ни влезе внатре. И најпросто кажано, значи во војнички калибар, ризичарот треба да биде способен така да го сетира системот, да замокот го брани на вратата. Ако некој ни влезе внатре, веќе касна е работата. Ама замокот треба да ни имаме добро поставен одбранбен систем, добри ѕидови, и институцијата да одбране, затоа што ако веќе влезе внатре, штетата ќе настане. За внатре се грижат секретарките и HR такви работи, тие се најбитно. Тој треба да се помине. Јас знам за еден човек кој што пробал да украде банкомат и ете сега има дискусирни откривањето на грбот и не му го признаваат осигурањето, тоа повредата, тоа е штета за човекот, беш ми е жал. Не знам дали се сеќаваш, ова е прилично одамна, може би не е тема која што те интересира тебе, но во Америка пропадна Silicon Valley Bank. Valley Bank. Ти текно знаеш, си чул? Си читнал, да, имаше по портали. Мораве да сме имаше по портали, да. Спомна ликвидни средства, мислам дека и она е, уствари, пропагањето беше благодарение на тоа дека немаше доволно ликвидност. Можеш ли да ми кажеш од прилика во Македонија какви анализи се прават за да се нели провери банката дали има ликвидност? Тестови, не знам, copy-paste, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Delete, не знам, може би F5, например, почесто. Знаеш, такви хакерски работи ме интересираат. Тука е интересното, така да кажам, предизвикот во континуитет да покрај тоа што има некој регулаторна поставеност, во кој што имаме некои регулаторни лимити во кои што банките може да се споредуваат кои какви се во каква ситуација. Од аспект на ликвидност треба да сме свесни дека треба натре да имаме некои параметри да се испочитуваат за да може да бидеме сигурни дека нема да ни се случи така како што се случи некаков банк ран на Silicon Valley Bank. Заради тоа што осетливоста на ликвидносни ризик е многу на банките е најстрашна. Значи бранењето од ликвидносна ризика најчесто се појава кога најдраматичен е кога има банк ран. Ја спомна Silicon Valley, меѓутоа слично во овој момент светот е преосетлив, например, се случи со Credit Suisse, ако се сеќавате, една од најстарите банки во светот. Тие не интересираат Швајцарија, ние за американците сме, не сме со русите. Меѓутоа, стратегијата или управувањето на ликвидност ризик мора да се на повеќе нивоа да се управува, за да не се случи таква ситуација. Пред се е репутацијата, значи дали си ти добар? Добар сум, фалам баш. Ти? Одличен. Баш. Кај јавноста каква е? Второ, структурата каква е? Ако ја имам 5 депоненти, 10 депоненти, ти имат големи депозити, ако 2 си отидат, а ја на депонентот не можам да му кажам тројца ќе остане. 2, а ја не ги чувам парите. Ја како банка морам да ги оплодувам, морам да заработам за нешто. Морам да, ако не ги дадам во кредити, треба да ги вложам во некои други инструменти, за да можам повторно да си го платам својот трошок на оперативните работење, депоненти да си ја добијат својата камата, акционерите дивидендата. И треба да држам некаква оптимална структура за тоа каде ми се пласирани средствата. Во примерот на Silicon Valley Bank, таму имаме класичен ликвидносен проблем, кој што се гледал, ај така да кажам, многу одамна, меѓутоа бизнис моделот на таа банка била така специфичен да се верувало, ја викам, кај концептите, кај американците исто и во 2007 и 2008 многу често се занемаруваат некои економски циклуси и вика we bet on good times, ќе се обложуваме на добри времиња. Ама нема да го лошиот циклус нема да го предвидиме. Ќе го помириме. И нивниот бизнис концепт е да имаат поголеми депоненти, да тоа бидат стартап компании кои што биле промовирани, односно имале некој инсентив да ги одложуваат своите депозити за проектите подолго време, ама не ги покривале со фондот за осигурување.
И фондот од околу, ако не се лажам, повеќе од 60-70 милиарди долари, само 9 милиарди долари биле покриени со државната осигурителна шема. Базот кој што го прават големите venture capital компании дека нешто се случува лошо, создава репутацијски ризик кој што заради тие некои писма кои што ги препаќаат, преку ноќ се пренесува информацијата да си ги спасуваат парите. Сите стартапи и они веднаш се појавуваат да си ги соберат своите средства. Ако што кажав, банките може од 15 до 20% да имаат некој бафер кој што им седи негде на страна. Значи, ова пуштиле муавет. Кажи за тој дека има прележано, кажи сифилис и што ќе фати дечко или девојка. Истото се случи, пак ќе споменав Credit Suisse, меѓутоа за таа разлика мора да се внимава каква е структурата, колку ние раздробени депозити имаме. Ние имаме модели, користиме различни информации и податоци во кои што укажуваме на тоа доколку колкава ни е стабилноста на депонентите, како тие се однесуваат при различни поместувања на пазарните услови. Ако нешто се помести на пазарот, нешто се случи, дали нашите депоненти одлеваат, не одлеваат? Еве да речеме дека во Бурек Жилница, во Ладелишес, отприлика знаат колку луѓе им доаѓаат од Сабајле, 2 училишта имаат околината, знаат дека, не знам, предпладне им требаат 16 пити, попладне им требаат 9 пити. Како банката предвидува колку пари ќе им трошат денеска нејзините клиенти? Колку бурек сакаат да купат од Бурек Жилницата? Како и за ликвидност, и за сите ризици мораме да ги гледаме однесувањата на нашите клиенти. Гледаме, тие И предвидуваме со различни типови на модели во кои што детектираме одредени однесувања. Значи се е на база на однесување. Просто кажано и од кај ликвидносниот ризик гледаме каква ни е структурата, колку ни се раздробени депонентите, колку ни се покриени со осигурителна шема, кои ни се големи депоненти, како тие ден за ден трошат, или например знаеме, ево, наједноставно, кога зимат плата, сите зимаат до 15, така и трансакцијските сметки би требало да се полнат, па после 15 се празнат. Значи таа динамика треба да се После на нас кои што кога се полнат уствари се празни веќе. Тие се веќе потрошени пари. или пак се намалуваат оние кои што ни се намалуваат кредитите пошто се плаќаат кредитите. Се однесува и на различни типови на депоненти, дали се тоа предпријатија, дали се население, какво е нивното, кога плаќаат ДДВ, не плаќаат ДДВ. Значи треба за секој ризик мораме да го обсервираме на сите можни начини за да укажеме какво однесување банките би очекувале од своите депоненти, клиенти кога збориме за ликвидносниот ризик, и тоа секогаш треба да бидеме on best effort, колку можеме подобро да се познаваме себе си. Колку можеме подобро да се познаваме, толку подобро ќе можеме и да се заштитиме, за да, ако дојде некаква ситуација, можеме да интервенираме и најдетално сме регулирани од тој аспект. И можам да кажам дека само уште овој сегмент дека ние како банкарски сектор во Македонија сме еден од најстабилните во овој. Затоа што имаме релативно затегната, согласно европските регулативи, затегнати регулаторна средина, значи порегулиран сектор во Македонија не постои. Можеби не знам, спецификата е дека сте вакви, дека сте онакви, да. Да, сега и тоа е друга тема, можеме да разговараме. Дали е вистина дека најмал ризик за кога се во прашање депонирање на средства е под душек кај баба? Не. Пошто најмал ризик е во банка. Добро, знам дека луѓе имаат изгубено пари во банка, а никогаш нема изгубено пари од подушекот на бабата. Се зависи од перцепција. Меѓутоа, сепак мислам дека банката е најсигурното место. Спомна депонирање, повлекување на пари. Знаеме дека кај нас луѓето чуваат пари во различни девизи. Некои во јени, некои во леки, некои во има некои ретко, ама чуваат во евра. Ме интересира како една од вашите експертизи е и валутниот ризик. Така да, како банките се справуваат со овој тип на ризик, имајќи го предвид дека вредноста односно цената на валутите се менува и е променлива.
Како го решавате тоа? За се си има свое моделче, меѓутоа Кројка. некаков, како што кажам, за се треба нива да се постави, до кај може да се оди, колку може да се биде изложен, отворен кон некоја странска валута, заради тоа што како и милиарда различни други параметри, валутите секојдневно се движат, како што рековте. Најпросто кажано, наједноставниот начин е да колку должам и колку ми должат, тоа да биде релативно избалансирано во различни валути. Така да ако имаме евра и сме изложени во евра или во долар, толку кој што сме изложени, односно имаме дадено кредити во одредена валута, толку и да имаме депозити од клиентите во таа валута и да сме избалансирани, односно да се изнечем, пошто ризиците не ги интересира дали валутата ќе оди горе или доле. Таа може и во двете насоки да оди. И другата да се качуваат така заедно паралелно се спушта. Не е поентата да се заработи на движењето. Добра финта, запишете го вие тоа. Така да и за домашниот буџет е секогаш, и ако велиме секогаш денарот ќе девалвира, Денарот е али најак. 20 на години мислам дека се движиме околу 6-7-5 и не се променила валутата, имаме валута, добра, само да знаете, античка валута е тоа, денарот. Јасно. Добро управување од Народната банка, така да тоа аспект не, меѓутоа другите валути се движат и само ќе додам дека условно промовирањето на некој друг тип на кредити, ако се сеќавате, кај Македонија не се одрази воопшто тоа, затоа што банките не беа изложени, меѓутоа административно швајцарската Централна банка во 2015 година за 30% го девалвираше швајцарскиот франак, а во Србија и во Хрватска многу кредити се земаа во таа валута. Банките не беа изложени, меѓутоа клиентите, како што има стамбени кредити во швајцарски франак, им се зголемија за 30% ратите. Да. И тоа колку и да е на штета на обичниот на кредитокорисникот, од друга страна и банката е изложена затоа што тука сакам само да поврзам дека ниту еден ризик не е сам за себе. Значи ако се појавил валутниот ризик кај банката и таа била добро избалансирана, ама не бил избалансирал клиентот. На друго место, да. Ќе пукне кредитниот ризик. Така да преку валутниот ризик ќе се појави неможност за наплаќање на клиентот и тој место банката да ги добие средствата за да ги даде назад на депонентот, мора како што сме се договориле така да си ги плаќаме долговите, а и ние како банки да ги вратиме на депонентите, ќе дојде до тој клиент да не може да ги врати средствата, да дојде до утужување или пак, не дај Боже, да се земе објектот, станот и така натаму, меѓутоа не е интересот на банката тоа. Секогаш интересот на банката е да тој кредит се враќа во соодветниот рок, меѓутоа практично само заради тоа што бил во швајцарски франак, платата не му напораснала во Хрватска на тој индивидуален кредитокорисник, ама утре треба да плаќа 30% повеќе рата. Затоа не се купуваат во Србија станови, тоа е од тој аспект штета, грешка. Треба да се внимава, зборам дека финансиската писменост и знаењето на секој индивидуален корисник на некој банкарски услуги треба да биде да се прашува, да се дружи познава, да ние живееме во општество кое што имаме релативно ниска финансиска писменост и од тој аспект банките се главни, например, оние кои што обучуваат, така да речем, за што значат финансиските услуги, што е добро, што е лошо, ама во секој случај понекогаш банките тргнуваат и од нивната гледна точка. Така да не се оние кои што не се едукатори или финансиски советници, би требало можеби да поработиме на таа тема како општество. Народната банка се обидува нешто да направи. И тоа во последно време доста успешно и кај младите со некакви едукации. Од друга страна е битно заради тоа што согласно едно истражување, развојот на една економија, настан од банкарскиот систем, например GDP како бруто домашниот производ, зависи од финансиската писменост. Ако кај, например, растот ние очекуваме да ни се зголемуваат плати, да имаме подобра финансиска ситуација, само заради тоа што не сме на тоа ниво со финансиската писменост, не можеме да ги постигнеме стапките на развој, како што е една Јапонија или некоја држава каде што таа е, не знам, 74%. Нема пари.
А кога нема пари, нема зашто да треба да си финансиски писмен. Да имаше пари, како Јапонија, и те како ќе поработиме на нашата финансиска писменост. Да се разбереме. А зашто не се полни кафаните? Таму не те проверува дали си писмен или не писмен. Само влези. Меѓу мене и тебе, ова што ме гледаат другите не е битно. У што биткоин да купам? Не во биткоин. Во што да купам? Која валута? Не во валута, во технологија. Сега правиш да се осеќам неписмен финансиски. Каква технологија да купам? Кола. Точак. Робот. Пред се блокчейн технологијата како технологија е нешто што ја има потенцијалот за... Кажи што да купам и да завршиме, да не се натегаме, добиеш и ти, значи. Не сум присталица за класичните криптовалути, меѓутоа за оние кои што сторираат вредност, имаат вредност позади себе, да. Не потенцирајќи било која од нив, меѓутоа има такви на пазарот кои што имаат суштински вредност позади себе, што не сум сигурен дека е биткоинот вистинскиот медиум за сторирање на вредност. Како технологија, блокчейн технологијата апсолутно ја поддржувам и мислам дека таа ќе биде на која што ќе олесни и може да се искористи за многу паметни решенија и за торенти. Не, никако за торенти. Ќе ви давам еден пример. Баравме јас и сопругата кредити во различен период. Мене, која јас го поднесов барањето, ме дереа 2 недели. Мислам дека ми проверува и ДНК, дали потекнувам од АЦ-то или не. Ми дадоа кредит на кредит. Сопругата за 2 дни одобрија. Како одлучува банката дека јас сум погреот од мојата сопруга? Кој кажав, секој клиент со своите податоци позади себе носи одредена, се анализира од страна на историјата ни тежи на банки. Сега во светски рамки податоците позади оценката на кредитоспособноста на било кој од нас се прави со многу податоци. Имаме развиени системи. Во Македонија одиме кон таа насока, искористувајќи ги податоците позади она што банката го има. А банките се малтене дијамантски рудник за и до сега имаат прибираат многу податоци. И како Google треба да ги продават. Па не смееме. И Google не сме. Меѓутоа оценката на многу зависи во една економија и новите технологии ќе допринесат да се индивидуализираат оценките. Што сакам да кажам, досегашните модели и на развој на и користењето на податоците позади нашето историја се концепираат на база на стадо. Односно, тебе како кредитокорисник ќе те стават во некој бакет на професија, на однесување кроз одреден временски период, дали добро си плаќал сметки, дали колкава ти е платата. Добро, тоа малце така. И да во кој град живееш, колку време работиш, колку до сега си користил кредитни продукти. Целото твое однесување во однос на можноста утре да не го вратиш долгот се анализира. А мене се заколнав, дека ќе го вратам. И они не да проверим. Не, ето. Тоа не е. Меѓутоа, што сакам да напоменам дека ако до сега тоа се правеше и зависеше твоето дека се концепираше да се мапира твоето однесување спрема тоа како се однесувале сите кредитокорисници во Скопје или во Македонија, новите технологии ќе се обидат да те индивидуализираат. Односно и да се однесува во, не знам, во Скопје на тој начин, тој кој што е барателот за кредит на еден начин, новите технологии ќе допринесат да сепак со користењето, не знам, на опен банкарството, податоците уште во подлабока. Колку тоа е. Уште во дај ми 500 денари назад. Подлабоко. Уште подлабоко да користењето на податоците да се утврди на пример способноста на тоа на моделирањето и кое се надевам ќе напредува се повеќе кај нас, ќе може на пример ако добар, не знам, тој геймерски
часопис си го користел и ти редовно си го праќал секој месец фито, да биде некаков индикатор дека ако се одесуваш добро спрема она што го сакаш, дека моделот може да каже дека оние кои што имаат subscription, односно предплатени се за некое списание и редовно си го плаќаат, дека имаат релативно добро однесување. И го прави некој софтвер го прави ова ризикот, проценката на ризикот, да речеме. Софтвери кои што се градат или се градат модели пред се. Тоа нели уствари data science пред официјално data science да се нели стави во рамка со име дека постои. Па секако е некој статистички модел мора да биде, од тука да се тргне, а ќе заврши во некаков data science, па се надевам и во наши услови ќе можеме да користиме и machine learning, па да одиме и понатаму, се со цел да можеме не е поентата да како што кажав, да се индивидуализира, за да не тебе како кредито корисник да ти го спушти твојот рейтинг, заради тоа што некое условно клиенти во одреден временски регион се однесувале погрешно во дадениот момент. Односно да не страдаш заради некој друг што не го вратил кредитот. Затоа што сите моделирања, Например, жирантот не ќе да го врати кредитот, што е многу глупо. Тоа е многу далеко, меѓутоа или сега например се повеќе, например ние цело време спомнувавме дел од банкиве во светов, ние сепак наша задача е ако некој настан се појави било каде, како и ова со валутите во Хрватска, ние мораме да видиме во нашата институција или во нашиот банкарски сектор што ако се случи тој ивент, како ќе се однесуваат нашите клиенти. Па мораме да направиме некоја симулација, некои стрес тестирања, да видиме се со цел да бидеме подготвени дали треба да преземеме нешто или не. Меѓутоа од скоринг моделите се понапредни се да создадат адекватна оценка за можноста твоја утре да не го вратиш кредит. Може би тоа е причината зашто ме дереа тогаш, пошто јас кога отидов таму, отидов со 20 жиранти. И они ми рекоа не треба жиранти за таков тип на кредит. И ја тогаш викам, ако не треба жиранти, кој ќе го плаќа кредитот? И така малку неудобна ситуација беше, ама се разбравме после и сепак ми го одобрија. Ме интересира сега кои се во принцип на тема најважните карактеристики кај кредитобарателот, односно се менуваат ли тие во текот на времето? Како што помине време? Апсолутно. Значи во даден момент имаш едно ниво на плата, во друг момент имаш друго ниво на плата. Таа може да расте, може да се намалува. Се менуваат се околу нас, па може да се менува и однесувањето. Заради тоа, апсолутно мониторингот, ние денес ке дадеме кредит, меѓутоа тој клиент мора да го следи. Цел развиен систем е на таа кредитна функција која што треба некој заложен за мониторинг, има одредени индикатори на твоето однесување. Како постигнувате тоа со илјадници? Податоците мора да се стават во некаков систем, мора да се изгради одредени индикатори кои што ќе се следат на ниво на портфолио, на ниво на... Во компјутер ги стават? Да, или ги се поклонуваат, или автоматизирано се прибираат тековни податоци. Ако задосниш 5 дена, задосниш 20 дена, не е исто. Ако задосниш веќе 30 или 60 дена, исто така не е исто. И тоа ја чини банката. Користите уште Windows XP во филијалите? Мислам дека тоа не се употребува. Чудно е. Секогаш кога ќе влезам во банка, имам впечатление дека има инсталирано Windows XP со последниот сервис пак 2. Мислам дека нема поддршка за него и никаде не се користи повеќе. Ако некој го користи, значи тоа сигурно не е побрзо за корбанкарскиот систем. Чудно, да. До сега зборувавме за физички лица, ме интересира кај фирмите. Како има ли разлика и во што се разликува процесот за фирми кога бараат кредит? Процесот е сличен, меѓутоа малце покомплексен и подолготраен кај компаниите, заради тоа што ако веќе во една фирма работат 50 луѓе, рачунете како да треба да се анализираат сите 50 луѓе одеднаш кои што работат во таа компанија. Или не работат. Или не работат. Меѓутоа во контекст на компаниите се предвидуваат нивните идни продажби, однесувања, како се однесуваат купувачите и добувачите, како нивната профитабилност, дали можат се со цел повторно да се утврди нивниот кредитен квалитет по одредени правила,
иако пак завршуваме дека едно е да се анализира минатото однесување и перцепцијата дали таа компанија ќе се однесува на адекватен начин во иднина, пак без сите можни нивни перформанси, а другиот аспект е, нели, ако гледаме тука плата, тука гледаме некаков паричен тек, cash flow, да видиме дали може соодветно компанијата со своето работење во иднина да ги врати долговите кои што ги Тешко. ќе ги побара од банката. И секогаш викаме има два аспекти, бонитет, односно некаков квалитет на клиентот, има и така наречен трансакцијски ризик. Ти можеш да имаш перфектна компанија и таа супер да работи, ама ако му дадеш еден така наречен булет кредит и треба да го врати за 6 месеци, а неговиот динамика на работење е дека во тој момент нема да има толку парични средства, cash flow во тој даден момент, значи може да се случи да кредитот не може да го врати на време и само заради несоодветна структура на тоа како се финансирала компанијата, своите купувачи, добувачи, инвестиции и така натаму, повторно да имаме проблем со наплатата и таа компанија да добие лош рейтинг во иднина, да не може да земе пари и многу е потешко. Значи физичките лица ако влезат во некоја, така да речем, непосакувана зона, најчесто тоа е да доцнат повеќе од 3 рати, иако и 2 рати е веќе голем аларм, кај компаниите и може да се вратат назад, кај компаниите кои ќе влезат во малце во таква ситуација, во идниот период можност да пристап до финансии е многу потешко. Кога ќе имат лош кредитен рейтинг условно. Да, лошо реноме. Лошо реноме. Тоа е така кога имаш дома еден велосипед кој што го возат многу луѓе во селото и ќе се расипи после. Да. Се случува банка да бара пари на заем, односно кредит од банка? Да. Стварно? Нормално, да. Тоа нели е малце како да си во океан и да црпиш водички и да си ставаш? Па не, се пак завршува на ликвидносниот ризик. Ако во даден момент има потреба за средства, таа може да се поземи како и секоја друга институција на пазарот. Имаме пазар на пари, може да поземи од друга банка. Меѓутоа најчесто банките тие поземувања не ги прават на долг рок помеѓу банките класично, туку тоа се на некој краток рок. 2-3 дена. Може и преку ноги да е само за да затворат одредена потреба, заради тоа што не сака да се откажат од некој приход или принос на нешто што инвестирале во некаква врзница или така натаму. А секако се поземуваат и на долги рокови, тоа е другиот тип на финансирање, кое што например некои кредитни линии, сега се модерни обновливи избори од некоја странска банка или пак од македонската поддршка на сега Развојната банка на Северна Македонија за некакво наменско финансирање, така да тие средства се пак од банка, меѓутоа како кредитни линии, дали Европската банка за обнова и развој, со строга намена за да се пласираат како крајен корисник за слична намена, како што имавме и за време на ковидот и после ковид, за да се поддржи економијата, овие кредитни линии од ЕИП, од Европска инвестициона банка и така натаму. Така да постојат и такви наменски задолжувања кои што сепак банката исто така треба да ги врати тие средства со одреден принос, одредена каматна стапка. Се види ли ти трезорот на Македонија? Трезорот? Да. Сум имал прилика да видам како тоа би изгледало, а доста сигурно. Пошто се сеќавам уште не на Македонија, на една од банките. Има повеќе трезори? Па повеќе банки имаат трезори каде што. Меѓутоа не се чуваат толку многу пари како што луѓето мислат. Затоа што кога бев студент и кога имавме стипендии и не доаѓаше стипендијата и си ти викаат трезорот не работи. Трезорот е блокиран или кога не ни стигаат хонорари, трезорот е блокиран, од филмот кога касна, трезорот е блокиран. И почна да мислам дека трезорот е еден тип на како волшебникот од Оз. Сите го зборуваат, а никој не знае кај е, што е, треба ли да му се однесе нешто, да му се помогне, пијачка, јадење, зошто никој не го гледа трезорот, зошто никој не му помогне за да ни помогне на нас трезорот. Трезорот во ова што го објаснуваше само класична сметка, на која што има или нема пари во даден момент. Не се тоа физички пари кои што постојат едноставно. Кажи ми, како што кажав, и Google исто така не ги продава податоците за своите корисници, исто и Facebook, и Twitter, и другите социјални мрежи.
Како банката се грижи за податоците на своите клиенти со оглед на тоа дека има, значи, буквално број на патики што носат? Како и за сите други аспекти и ризици, и за тие и за податоците банките мора да се грижат подредени строги стандарди. Во документ, во док, во Word документ ги чувате податоците или во Excel файл? Како е? Не. Ама заклучено вајде со пасворд. Не. Жане ногти 22. На многу по-специфични начини, што тоа постојат сериозни софтвери, системи, сервери, стандарди за тоа како се чуваат, како може да се кореспондираат податоците. Една од работите има и резервна локација на кој што се бекапираат утре ако се случи некаква катаклизмична, дури тоа е предвидено. Тоа е на хард диск кај секретарката дома. Нека секретарката, мислам дека, ако ме држи памет, кликам минимум треба таа резервна локација да е на 100 километри од главната. Далеко живее. Така да мора континуитет да се чуваат и бекапираат податоците, односно да се чува резервна копија. Меѓутоа и пристапот до податоците на банките за неовластено било како пристап треба да биде оневозможен со многу заштитни нивоа за кои што банките инвестираат исклучителни средства, а тие се контролираат од Народната банка дали ги почитуваат и до кое ниво смеат да ги користат податоците и како можат да манипулираат, односно да ги употребуваат нив. Иако знаеме дека во светски рамки имаме најразлични обиди тие да се украдат, да се злоупотребат. Што може да направат? Може да се зашленат во видеотека со личната карта од човекот. Голема работа. 2-3 филма и ќе толку ќе помине. Тоа ми беше сон мене како дете да најдам лична карта и да се зашленам во видеотека. Ту ги има. 2-3 филма ќе ги вратам непремотани. Па нека моја мислите и тамо. Ке звучам сега како водителка на МТВ, но живееме во време на нови технологии. Новите технологии длабоко навлегува во нашето секојдневие, во нашиот живот. Напредните модели го променија начинот на работа и во донесувањето на одлуките. Но ме интересира како и дали го променија начинот на донесување на одлуките кога станува зборот за справување со ризици и општо во секојдневното твое работење. Ако зборуваме за вештачките интелигенции и така натаму, се уште не. Значи не од типот на терминатор вештачка интелигенција, него од типот на ChatGPT или Cortana и како да се викаше ова новата, тој тип. Од информативен аспект како алатка, да. Може да се користи, да биде од помош за она што секојдневно го работиме. Се уште во светски рамки темата на овие GPT сегментот е во банкарството тек почнува, меѓутоа се повеќе и повеќе ќе се користи, меѓутоа нема да биде замена. Повторно ќе треба некоја, ја викам, човечкиот judgment, односно проценката ќе биде доста битна, затоа што немаме уште рано за некаква фаза во која што ќе може моделот да искрира и ти да го послушаш по автоматизам. Би можело ли, во која насока би можело вештачката интелигенција, AI, предвидувањето да го промени твојот живот како банкар, твојата професионална струка? Сепак би можело во делот на моделирањето или предвидувањето на одредено однесување на клиентите, доколку се однесува на мојот аспект на работење во Македонија, се знаеме дека сегаш ги нема тие интерни податоци кои што банката ги располага во ваквите нови системи кои што се условно open source ги немаат можност да ми дадат предвидување, меѓутоа за што се однесува на некој движењето од економска природа, на некои субјекти би можело да биде од алатка да ми помогне да полесно дојдам до одредени информации кои што ќе бидат составен дел на нешто што ние го правиме интерно, иако од друга страна вештачката интелигенција од аспект на machine learning и моделирањето data science апсолутно ќе упрости начинот на доаѓање до одредени резултати, меѓутоа моделирањето во банкарството пак треба да помине одредени фази и ќе биде многу среќен доколку се повеќе и повеќе се оди во таа насока за да го олесни
повторно кажам, ако се навратиме на претходно прашање, детектирањето на кредитокорисникот или на било наш клиент за тоа како ќе се однесува, се со цел да добие подобра цена на својот продукт, пониска каматна стапка, заради тоа што каматната стапка е одразот на ризикот кој што го носам. Се повеќе, иако ние имаме, например, одреден тип на кредит, каматната стапка е цената на ризикот кој е вградена цената на ризикот кој што го преземаме да ти добиеш кредит. Колку ние подобро ги абсорбираме податоците, а моделите и вештачката интелигенција тоа ќе го возможи, ние ќе можеме да ги условно спуштиме цените затоа што ќе предвидиме подобро, ќе предвидиме можноста за твоето однесување преку цената. Нормално, по друга страна, можеби некој кој што не сме го предвиделе, а утре нема да ни плати, ќе добие повисока цена на тој продукт и во таа насока е да се вгради таа цена на ризикот на секое ниво во рамки на дамокарството и на некој начин и банките можеби подобро заработат, меѓутоа и клиентите да добијат подобра услуга, побрза услуга, да се дигитализира одреден дел од процесот кој што го имаме, иако во наши услови тоа сме се уште на самиот старт, меѓутоа во денешно време имаме голема привилегија да и како држава која што можеби во тој процес сме се заостанувале или требало да има некој процес за нешто да се имплементира, да се изгради, ние можеме со новите технологии кои што ни се релативно блиски и достапни, со фокусирање на компетенции адекватни кај наши луѓе, да правиме некои квантни скокови и да ги применуваме можеби најсофистицираните технологии за кои што претходно во индустријата ни требало да дојдат 50-100 години, па да дојдат во Македонија, сега ние можеме да ги имплементираме веќе од утре. Затоа што ни се достапни. Таа алатка, нели, за предвидување и за дознавање дали човекот ќе може да плати кредит на крајот на месецот, во моето детство се викаше комшик. Се знаеше за човекот и едноставно најточните информации може од таму. Ти благодарам многу на твоето гостување. Волку време со банкар немам зборено, па ни кредит кога земав немам волку правено морец со банкар, да ти кажам право освежувачки кога гледам дека не треба да барам нешто од банкарот. Фала ти што имаш многу. Благодарам на вас, се надам дека демисифициравме, односно јаснивме некој дел од работиве, дека мислам дека свативме дека ние сме луѓе. Мислам дека свативме дека земање на брзи кредити не е добра варијанта од разноразни фирми, туку треба од банка да се зема, нели? Освен ако неките коленцата да ве болат. Да. Друго се кажеш. На самиот крај, драги мои гледачи, на четвртото издание на Дата Муабет би сакал да изрецитирам една песна поврзана со денешната тема. Каква е љубов била то, дуго свет видео ние. Штета што нисмо успели да мало дуже потрае. Та прича и дале кружи, вјетар ја чаршијом носи, од свега што сам прошо, на то се поносим. Још те чувам као жута банка, за црне дане што се сачува, и још гајем наду или танку, да постои мене, за после мене ниси ничија. Још те чувам као жуту банку, за црне дане што се намјени, јер ни една за све ово време nije mogla da te замени. Довидување до следното издание на Дата Муабет. Фала ти многу. Благодарам те. Така малце да завршиме со песна.